Владата на Македонија се согласила со последниот катастрофален предлог за Македонија. Дали причината за молкот на владата за овој предлог е поради фактот што тие веќе го имаат прифатено? Јавно нека кажат кој е нивниот став. Дали се свесни дека доколку го имаат прифатено предлогот, кој ги содржи сите бугарски барања, прават ново национално предавство? Јавно нека каже дали Ковачевски се согласил со бугаризација на Македонија. Предлогот кој ги вклучува сите бугарски барања во рамката за преговори за влез во ЕУ е соамин на македонските власти.